против Николов. А тук в оваа категория очекуваме сега истинска борба на 20-та. Борачи и Роберт Танев и Горан Николов. И 20-та по време на репетитивци на Македонија. Николов учествуваше и той на првенството, на светското првенство в Анкара. И той, слично како и останалите наши репетитивци, без пласман. Много оваа борба да значи во конечниот исход на борбите на 8-те мечеви од дебито Бучимир Кабалканец. Танев треба да се појави на душекот, тамо е веќе Николов. Ево Роберт Танев. После првите две борби и сега стартуваше борбата во категорија до 63 килограми. Танев против Горан Николов. Ке има тактизирање, ке има тука надмудрување. Помеѓу овие двајца борачи кои доста добро се знаат. И нијанси или моментна форма би одлучила оваа борба. За сега Николов ќе оди на партер. А ќе се обиде Танев да вкари нешто од оваа ситуација, од оваа позиција сега на Николов. Видовте како тоа го прави Николов и Наумов, Синзином и Соколов по претходните борби. Поеден поен. Најпре за акцијата на Танев, а потоа и за контра акцијата на Николов. 1-1. Продолжува борбата, првите 3 минути. Категорија до 63 килограми, Танев против Николов. Во еден поен за сега и за 20-та борачи. Надвор од активната зона и нормално судија Зикири ги враќа таму на стартна позиција. Чека грешката на противникот. Сега, таму ја започна акцијата Николов. И ќе го освои тој втор поен. Втор за него, 2-1. Освенил втор поен.
Оке треба да вложи доста напор и Танев, доколку сака и тој да направи сега резултатски пресвод. Единствено, тој ровитка и нашите момчења, затоа што вчера, според последните информации од клубот, единствено тој имаше една настинка. Кој веројатно ќе му пречи во текот на оваа борба. 10 секунди пауза. Помеѓу двете рунди од по 3 минути. Влегуваме во решавачките 3 минути. Собери последните атоми од својата сила Танев, доколку сака да направи песот. 2 поена за Николов, 4 спрема 1. Мудро и тактички. Стигнува до четвртиот поен и има за сега убедлива предност. Затоа и родичката публика, токму во овие моменти треба да се дава подршка, а не вака, нема да се посматра за следи оваа борба. Е диспонирано Роберт Танев, реков, може би како последица на настинката во претходните денови, па нема да го сили да му парира на Горан Николов во оваа борба. Тактички Николов води кон втората победа за својата екипа Балканец. Нема да дозволи да ја испушти оваа своја предност од 3 поени. Ќе му треба супер зафат на Танев да направи пресвод. Последните неколку секунди, гледате, нема активна борба, едноставно ескивира и Николов, но осетливо, реков, нема сили кај Танев да направи пресврт. Реакцијата на публиката, сепак мислам дека надвор ја започна, ја завршта акција, но и без тоа, нова победа на Балканец, 4 спрема 1 на поени, Николов ја добил оваа борба.